кажува еден исламски научник во негова книга Рухул Бејан. Рухул Бејан. Тоа е тефсир, коментар на Аллахова книга. Кажува случај кој се случил во Бухара. А Бухара е едно место кое денеска се наоѓа во Узбекистан. Поранешна Руска република. Узбекистан. Бухара. И од тука потекнува Мухамед ибн Исмаил ел-Бухари, најдобриот автор на хадиска збирка имам Бухари. Што се случило во овој град, во Бухара? Само човек да го размисли ова. И ова да го понесе денеска со себе, дома, и да го каже на фамилија, доволно му е. И ќе видиш дали ќе има блуд. И ќе видиш дали ќе има зло на земја. И дали ќе има неправда на земја, ако човек само мало го уклучи овој разум, со кој Аллах за оджелене почестил од животни. Денеска, животните се поголема лекција за луѓето кои луѓето ги заменија на животните во нивните животински однесувања. Але хайр иншаллах, кажува авторот Исмаил Хаки во негова книга Тефси Рухул Бејан, пример во Бухара. Имаше златар во Бухара. А во тогашно време имаше, се викаше сека. Сека значи човек кој одел од врата на врата, од порта на порта и носел големи галони или бокали со вода и помнел на луѓе. Не било светот, не бил порано како денеска. Ние денеска може да имаме вода во секоја соба. И во подром, и во дневна, и во спална, и секаде. Аллах го отворил дунјалукот, ги отворил умовите, измислиле, голеснеле животот. Ама не и маките на луѓето. Денеска колку што има медицина, толку појче има болести, не удобилна. Имаше тој напојувач со вода, на арапски се вика секо. Човек оди од врата на врата, од порта на порта, кој сака вода, им полнел. Од неговиот голем бокал, им полнел во нивните стомни, нивните бокали, нивните галони, што биле вода. Еден ден дошол пред вратата, пред порта, кај златарот. Тој секој ден им носел вода. Меѓутоа, што се случило? Излегла жената, го наведнала бокалот и тој да ја наполни во незиниот бокал, во незиниот галон, во незината стомна вода. И во тој момент шејтанот проработува. Во тој момент. Додека ја полни вода, и тој со страст ја фаќа незината рака. И таа се тресе и суплаши. Кој наш напојувач со вода, тоа никој пат не го правил, тој не допирал туѓа жена. И уплашена го чека да дојде незиниот златар и да му каже, човек кој напојува вода денеска ми се додворува, покажано со обични зборови ми се пушти. А тој тоа не го правеше. Која доаѓа златарот, која доаѓа златарот од златарница, вика жената, маже денеска бев на испит, денеска се случи вака и вака. Оне кој постојано ни полнеше вода и земавме од него вода, денеска ме допре за рака, со страст, ја рече, повлека, избегав. И тога златарот рече, кое време беше тоа време? Рече, не си ти крива, рече, јас сум крив. Видиште човек сега. Ја кажувам 100 пати, 1000 пати. Не е криво дете. Татко е крив. Татко го донесол на овој свет. Тоа е бебе, тоа е тесто, тоа е меко. Не го воспитал, не го научил, не го поучил, го пуштил. И после не ме слуша, па не те слуша, ти што си направил за тоа дете. Вика, денеска ми дојде жена во златарница. Сакаше да купи белезгија. Јас вика, никој пат. Кој ќе сака белезија, значи белезија, е ја дам таа, се ја проба и се допаѓа, не. Вика, тој ден ми се допадна таа жена. И реков, дај да ти кажам, јас да ти ја ставам, да ти ја затворам на раката. И вика, ја допрем незината рака со страст. И тогаш, вика, се стресов и се уплашив, како смем да допрем туѓа жена. Во истиот момент, вамо оној напојувачот со вода, ја допрем неговата жена. Што рече учениот човек кој му кажа во случај, рече дека би дека,
ولو زدنا لزاد سقا. Тоа е ритам, тоа е метафора. Чекор по чекор. Ако ние поминавме чекор повеќе, и напојувачот со вода ќе поминеше чекор повеќе. Значи, ако јас направи поголем харам со таа жена која доправ за рака, Аллах Азза ва Джелле, со негова мудрост, ќе дозволеше и напојувачот да направи поголем чекор и да извалка честа на жената. И затоа кога имам Шафи, уфу та уфу нисаукум. Бидете честни. Ако сакате Аллах да ги направи вашите жени честни, е зина дейнун. Блудот е борч. Ќе се врати или во женати, или во черка, или во внука, не уду билля. Тоа е опасна правота. Затоа човекот кога ќе освати ова во живот, што да направиш? Дека тоа ќе ти се врати, тоа ќе се плати,